Продолжува успешниот раст на специјализираната болница за кардиоваскуларни заболувања „Свети Стефан“. Министерството за здравство најави дека ќе ги следи потребите на установата. Свечена академија по повод празникот Свети Климент Охридски, заштитник на Охрид. Регионалниот центар Запад бележи зголемен проток на патници, намален криминалитет, поднесени 133 кривични пријави за недозволена трговија со дрога, беше потенцирано по посетата на Спасовски. Министерството за правда го испрати барањето за екстрадиција на Љупчо Павлески. Адвокатот Васко Стојков сѐ уште на распит. Кривична пријава ќе биде поднесена против возачот со кој Павлески замина во Турција. Времето утре променливо облачно со сончеви периоди и температура до 5 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Нјуз.